крајно време е да се соочиме со последиците од глобалните климатски промени. Не дека човекот може да ја минува природата, но и како може да придонесе за подобрување на условите во кои живееме, си со цел и во интерес на нашето здравје. Во приложение разговарам со Кристина Николовска, шеф на кампања на Засади дрво за садија својата иднина, големата есенска акција која се случува токму денеска. Па се надавам дека овој неработен ден ќе го искористите токму за тоа да засадите дрвца. Добро дојдовте во Телевизија Нова. Добро дојдов. Јас би започнала со зародишот на оваа благородна идеја, која има далеку повозвишена цел нели од засадување, символично засадување на дрвце, а тоа е пред се подигнување на еколошката свест. Кои се оние условно виновници кои ја започнаа целата оваа кампања за подобрување и подигнување на еколошката свест? Прво благодарам на поддршката на вашата телевизија за отвореното студио кој ќе ни подари голем дел од времето денес, да ги поздравам и гледачите на ТВ Нова кои се засадувачи на иднина и да го поздравам и овој прекрасен сончев ден, навистина благодарам и на природата што Временски ни подари прекрасно убаво есенско време, идеално за засадување на иднина. Почетоците се датираат уште давнешната 2007 година кога маестро Трајанов, оперски виртуоз, уметник на мирот, амбасадор на УНЕСКО и така натаму, и голем хуманист, со група ентузијасти, дојде на идеја дека е добро да се помогне на природата после катастрофалните пожари во таа кобна 2007 летото, кога изгореа многу шуми, за жал. И тој е многу драматично тоа го доживеа и во еден повод, кога доби наградата Духовни конаци во Струга, изјави дека не се само луѓето, жители на планетата Земја, туку и дрвата се жители. Тоа беше прекрасна порака и група ентузијасти, љубители на природата, уметници, интелектуалци, новинари, и вие сте сведок на тоа, бевте учествувавте и така, јавни личности ја поддржа акцијата, се формираше едно иницијативно тело и понатаму прерасна во граѓанско здружение. Сонот за пошумена Македонија настана токму кај маестро Трајанов, голема почит, голема благодарност до него за тоа што тој замисли една визија и мисија која денес е веќе прекрасна реалност, но така настана. Значи, настана од една навистина голема катастрофа и потоа ние почнавме да работиме. Навистина делувавме како некои луѓе што веруваат во некоја фикција дека можеме да садиме, не знам, колку садници, одевме, баравме помош и така. И дојдовме на идеја дека е убаво во еден ден сите граѓани да заседат по едно дрвце. Значи, колку што има граѓани Македонија, 2 милиона и нешто, толку да засадиме дрвци. Тоа делуваше чудно во некои кругови или институции каде што одевме сега овие што замислуваат, но навистина убава, да кажам, и гениална идеја. Во секој случај треба да се делува локално за да можеме на глобално ниво да ги почувствуваме ефектите. Да. И така најдовме на разбирање од соодветните институции кои до ден денес не поддржуваат, и тоа е едно координативно цело тело, една пирамида која што се функционира, секој си има своји надлежности од институции. Но што е суштината на акцијата и срцевината? Срцевината се граѓаните. Значи, без тие две подадени раце, ние не можеме ништо. Ние сме засадената иднина, практично. Ние сега ја правиме новата иднина и новата што доаѓа, еко иднина, иднината засадува иднина, акцијата так. Се повеќе се подмладува. И така, тоа е еден убав непреглед, мислам, еден ланец, прегледен ланец кој што нема, да кажам, има бесконечни перспективи, од идејата е многу благородна и хумана и убаво кажавте, надвор излегува од рамките на нашата територија Македонија, бидејќи ние точно садиме на територија на Република Македонија со прецизно утврдени локации, но воздухот е за секого. Так. Така. Што почнувајки... и Свети Климент вели, не врнели дожд за сите, така. Точно. Убаво кажано. Почнувајќи од 2008 година кога започна акцијата, па до денес. За денеска не зборуваме, од резултатите од денеска ќе ги знаеме веќе утре колку дрвца се засадени. Меѓутоа, еве до последната акција, колку вкупно дрвца бе засадени на територијата на Македонија и на колкава површина? Па видете, акцијата е во голема експанзија. Значи, ние имаме прекрасна завидна бројка од, замислете, 50 милиони садници. Тоа е навистина прекрасна, импресивна бројка. Македонски шуми се тие кои што ги донираат садниците. Тие заседуваат и континуирано преку годината. Исто така и паркови и зеленила за градските средини. Но, сепак, ова е за една акција импресивна бројка. Тоа видно го променува редизајнот, еко-редизајнот на Македонија. Значи, видливи се резултатите и со голо око, а камули институциите како
инспекторатот државен за шумарство и водостопанство, што си води сметка, значи води сметка за засаденоста, постојано има податоци, ги доставува до Македонски шуми и до нас, и тука се има релевантни прецизни податоци за процентна зафатеност, успешност или каде ќе треба да се коригира, да се дополни, значи тоа понатаму цел тим работи на тоа. Колку се покажа успешна оваа акција? Акцијата се покажа повеќе од успешна, бидејќи околу 60% има процентна зафатеност. Е, сега, тоа варира од година во година. 2009 има најдобри резултати, например. Но варира и од подрачје. Каде, како, некогаш на некој подрачје повеќе фаќа, на некој подрачје помалку и така натаму. Но, реков, се следи постојано состојбата и се надополнува, се корегира. Но тоа и во европски размери е навистина висока и завидна бројка. Во европски размери се смета дури 35% да е зафатеност на успешно. Значи, човек и во оплодување, кога нели, се оплодува, има процент на успешност. Секој оплодување и за билка, и за растение, и за живот. Тоа е нормално, треба да го сватиме дека некој ќе обстане, може било подобро засадено, некој не, некои условите не се добри, така натаму. Но, навистина, е, среќа е, еве и денешната бројка, да се успее да се засади вистински благодет и голем успех е. И не може да се сокријат резултатите, оти вие и да тргнете по автопатите, еве, например, на коридорот 10 од Демиркапија Смоквица или по булеварите, еве и утрово се разбудив, јас морам да искажам таа среќа на секаде околу нас еден на дрвото, подготвени терени во градските, урбани средини и секако во урбаните средини. Но тоа е навистина едно прекрасно достигнување, што вие ги гледате резултатите видливи. Цели мали шумички, веќе неколку годишни, еве 9 годишни шуми имаме веќе, и тие не може да се сокријат, тие се гледаат и со голо око. Значи, вистинско задоволство е кога ги гледаме резултатите на ден на дрвото на секаде околу нас. Така. Вон урбаните средини и веќе се повеќе, со секоја акција, повеќе до градовите се доближуваме и до селата, до општините, практично до урбаните места. Ајде да се фокусираме на денешниот ден. На колку локации ќе се засадува и каде? Па, за денешниот ден имаме ние пред се импресивна бројка. Јавното предпријатие Македонски шуми на наша голема радост обезбеди 2,6 милиони шумски и декоративен посадочен материјал од разни дрвни видови и ќе се позасадува на целата Република на Македонија на веќе утврдени локации. Тоа се локации кои што се веќе утврдени, например, во урбаните средини и во урбаните средини. Ќе се засадат 503 хектари на површина. Акцентот на засадување ќе биде овој пат, значи, во урбаните средини. Ние велиме мото на акцијата е засади екоиднина, но и засади градска екоиднина. Што значи дека ден на дрвото се повеќе се доближува до нас, не одиме само ние некаде далеко на терен, туку ден на дрвото е тука меѓу нас. Тоа е многу погодно и многу добро, бидејќи граѓаните со години веќе доаѓаат во нашата канцеларија, која се наоѓа во центарот на Скопје, во домот на армијата на Македонија, доаѓаат и бара да може да се засадува блиску до нив, зашто тоа е навистина убаво да околу вас да си разубавите животната средина. И сосема отворена акцијата, граѓаните може да се обратат во општините или местните пунктови за да си земат садници и да ги заседат во своите дворови. Значи тоа е прекрасно што не е веќе ден на дрвото некаде далеку, што може дури и поизнемоштени лица кои не се во способност, или дечиња да се вклучат и така. Значи, оној кој што може да си дозволи, ќе оди на терен подалеку и благодариме за таа подадена рака, тие подадени раци. Но оној што не може и да се разбуди, тука ќе околу себе, еве, во еден ваков прекрасен ден ќе се разбуди и ќе види дека акцентот на заседувањето е во урбаните средини, во парковските површини, покрај булеварите, на средина на булеварите, од страните. Дури сега видов се прави дополнување, тоа не го објаснија од паркови и зеленила на град Скопје, дека се прави и пополнување на редо, значи се сгуснува, се дуплираат редовите на некои дрвца каде што досега се садело. Так. Потоа блоковско засадување, слободни површини, во дворовите на здравствените домови и болници, во дворовите на училиштата, и на ние и лани садевме исто во средните училишта во Скопје, во сите садевме и сега ќе садиме и во градинките секако, а децата што се на пример до 6-то одделение во основните училишта ќе садат во дворовите, а од 7-мо одделение нагоре и гимназиите, средните училишта ќе одат на терен. Еве јас им најавам на гледачите дека ќе им доловиме како ќе изгледа сето тоа. Навистина е прекрасно и чувството и глитката, млади луѓе како засадуваат дрвца, сето тоа ќе се случува денеска како што споминавте и во градинките, така што ќе имаме вклучување во живот пред градинката Сонце, колон на градинката Бубамара, како и вклучување
истражување од основното училиште Лазо Ангеловски, како и Орце Николов. Меѓутоа, секако, распоредени се репортирите, ќе го следиме ова случување во текот на денот, но оно што би сакала да ве прашаме, колку дрвца вкупно е предвидено да се засада денес и какви видови на дрвја ќе се засадуваат? 2,6 милиони садници, саден материјал, шумски и декоративен посадочен материјал ќе се засадува од разни видови. Најчесто тоа се јавор, јасен, црнбор, белбор, туја, костен, црнорев, бреза, багрем и така натаму. Посебна убавина за проектот е тоа што урбаните средини ќе се разубават со дендродекоративни садници. Тоа значи малку и на естетика внимаваме, така. Да не само на екологија, што е важно секако да разубавиме средината и да создадеме љубов и култ на кој не е еко, да кажеме, патриотизам. И со тоа што во градот Скопје, замислете, ќе се засада дури 1,568 милиони садници, од кои што најголем дел се високо квалитетни дрвца, дрва. Тоа се веќе дрва. Значи, убаво е што градот Скопје обрнува голема внимание на екологијата и што се труди да бидат, значи, веќе пооформени, поквалитетни дрва, кои што брз резултат ќе дадат во еколошки рамки. Значи, скоро ќе имаме ние добар бенефит од тоа придобивка. Не мора многу години да чекаме. Значи, веќе ќе имаме обновен шумен парк во таа смисла. Многу е важно што ќе се засадува и на обиколницата на градот Скопје, бидејќи тоа одамна сакавме да садиме таму, да се заштитиме од ерозија, да садиме багрем, да на тие косините, значи да е превентивно да делуваме за катастрофите. Ние одамна имавме и кампањи за тоа да се засадува, значи превентивно за катастрофите. Понатаму важно е што исто така во урбаните средини акцентот. Значи оваа акција е на некој начин доста урбана. 150 000 садници во Битола ќе се засадат, реков, и тоа дендродекоративни ќе има доста од нив. Тетово 100 000 садници, општина Кичево 100 000 садници. Исто така во рамките на акцијата ќе се засадат и на автопатот на коридорот 10 Демиркапија Смоквица 2000 леандри. Познатаму во општина 2000 леандри. Тоа битно ќе ја промени сликата и ќе создаде еден култ, значи на засадување. Термините на поаѓање се 9 часот, за тој групен превоз за средините кај што ќе се засадува надвор од градовите, во урбаните средини. Веќе се приближуваме кон тој термин и расте возбудата. Подготвен е превозот, како што се подготвени и терените, нели, од македонски шуми и од паркови и зеленила. А со одветните институции што ја поддржуваат акцијата, обезбедуваат бесплатен превоз, тоа е 9 часот. За сите граѓани да знаат и 11 часот поаѓање на сите места. Вашата телевизија и благодарам, исто така ги објави локациите. Така, будно ќе го следи на целиот пост. Граѓаните во медиумите имаат места на поаѓање, а враќање во 14 часот. За основните училишта од 7 одделение нагоре и за средните училишта поаѓање на скопскиот превоз е во 9:30. Инаку целата република, повторувам, 9 часот и 11 часот е поаѓање, 14 часот е враќање. Убаво ќе биде што и новинарите ќе следат овој настан. Во 9 часот ќе имаме хеликоптерска тура која ни ја овозможи Министерството за внатрешни работи, благодариме, бидејќи ќе може новинарите традиционално, како и досега, да ја следат акцијата во живо, со камери. И тоа е навистина добра придобивка за нас, бидејќи автентично ќе видиме колку има излезност и таа река од народа, ја видиме и автобусите. Тоа е една импресивна слика на терен, знаете, толку има возбуда, а документарно убаво да остане тоа, да имаме една слика и секој да се види од своја рака, значи од прва рака, да види што колку се засадува и така, текот на акцијата да го следи. Само да споменеме кој се поддржува ова идеја, кога се во прашање институциите, затоа што не може, нели, само организаторите сето тоа да го реализираат. Да, тоа се надлежните институции кои што се најмногу македонски шуми, значи ги возможува садниците, потоа паркови и зеленила, и сите ресорни министерства и сите ресорни други институции кои што ја поддржуваат, секако ЗЕЛС, општините, градот Скопје, исклучително благодарност, навистина во сериски напори прави да ја поддржи акцијата, Армијата на Република Македонија и воопшто сите, но реков најважно во акција се граѓаните. Значи, ова е можност. Овој ден е прекрасен ден на светлина, на природа, на екологија, а тоа е наша можност. Значи, ние можеме или не денес да ги засадиме. Значи, наша привилегија, наша радост е и ние утре ќе бидеме горди и срекни дека за поколенијата ние сме засадиле една екоиднина. Ние денес ја засадуваме иднината што ќе уживаат нашите деца, но и тие заедно со нас денеска ќе ги едуцираме како да садат
И затоа е убаво што од една страна акцијата многу се подмладува, се повеќе станува акција на младите, масовно со радост се прифатена од нив, а еколошката свест е засадена, а таа свест е поважна од било кој процент на зафатеност. А од друга страна пак акцијата е веќе во една зрела, стабилна фаза, кога ние имаме резултати на долгорочни стази, значи онаа визија што сме ја планирале се остварила, имаме долгорочен одржлив развој и во една навистина убава зрела фаза кога може да ги покаже своите резултати. Например, ако првите акции беа полни со еуфорија, со некој елан, со енергија невидена, и тоа беше вистински бум и чудо, сега веќе е стабилно и зрело, граѓаните си знаат так. И шема на превоз, и каде, и каде, и воопшто знаат како да се седуваат. Благодарност до медиумите што помогнаа да ги едуцираме граѓаните да знаат како да се што е многу важно. Значи сепак имаат инструкции на терен како треба се тоа да го прават. Мене ми преостанува да ви се заблагодарам, не би сакала повеќе да ве задржувам затоа што како шеф на кампања имате многу врски непосредно пред стартот и пред се благодарност до самата граѓанска иницијатива Засади дрво засади ја својата иднина за оваа благородна идеја и можност да се вклучиме уште еднаш кон есенската акција Засади дрво засади ја својата иднина. Многу на вашата телевизија што сте навистина скапоцен дел на нашиот успех, а сакам уште еднаш да им искажам почит на слушателите, на граѓаните на Република Македонија, на гледачите на вашата телевизија, самите да ја засадат својата екоиднина и градска и вонурбана и да сватат дека ние сме таа иднина, нашите раце се срце на акцијата. Од сите нас зависи. Ние сме душата на таа акција, да уживаме во денот, да го искористиме, оти утре ќе се разбудиме во поубава, поеколошка Македонија. Навистина денес ќе биде голем празник за природата. Ви благодарам уште еднаш, ми беше задоволство.